Atmosféra to se vžeždula. Valkaram bol pred golot. Sega se závisí od navývačite. Ej, dečky, ajde so mene. Devojky, sakate vizdinska igra. Navamu. Pogrešna strana, genialecu. Doadjaj. Со нас има за што да се навива. Приклучете се сите! Ајде и ти, стани дел од фудбалската еуфорија, да навиваме заедно уште погласно. 250.000 кока-кола шишиња гратис за уште поголема фудбалска еуфорија. Добитното капаче, замени го за нова кока-кола во најблиската продавница до вас. 250.000